Повеќе од 4000 војници и офицери на армијата на Република Македонија и на Националната гарда на Вермонт заедно минале низ обука, мисии во Афганистан и Ирак за време на 22-годишната соработка на двете армии. Ова беше истакнато по денешните средби на генералот Горан Шокотески и министерот Зоран Јолевски со командантот на Националната гарда на Американската сојузна држава Вермонт, генерал майор Стивен Крей. Пријателство кое значи и партнерство, оцени генералот Крей и упати пофалби за македонските војници. Македонските војници треба да бидат навистина горди за со нивните достигнувања и оно што го постигна во изминатите години, на истиот начин на кој што ние сме горди од нашето воспоставено партнерство. Нашата соработка мене ми е навистина важна и знам дека ние ќе продолжиме да покажуваме интегритет еден кон друг, меѓусебно да се почитуваме. Неговиот домаќин, првиот човек на Рама, истакна задоволство од соработката, но каже и дека е разговарано за нови иницијативи. Соработка на армиите од регионот и нивните американски партнери за подобро справување со кризни ситуации и природни непогоди. Ќе предложиме на формирање единица која ќе биде подготвена да се справува со одредени кризни ситуации како што се поплави, земјотреси во регионот и покрај тоа, значи покрај оваа цел имаме и цел да се зголеми соработката и довербата во регионот во однос на безбедноста и сигурноста. На средбите присуствуваше и американскиот амбасадор Пол Волерс. Македонскиот полковник Зоран Секуловски доби медал за заслуги од командантот Крей, додека возвратно американскиот полковник Дан Пайпс доби плакета од началникот Котески. Гостинот во Македонија останува уште два дена и ќе ги посети и новиот центар за обука на пилоти во Петровец, како и воено-медицинскиот центар.